Средното општинско училиште „Никола Карев“ е пионер во воведувањето на думното образование како начин на образование. Ја сфативме важноста на думното образование, со тоа го приближуваме образованието до стопанството, се зголемува бројот на часови по практична настава и почнавме прво со една паралелка во машинската струка. Минатата година имавме четири паралелки запишано дуално образование во машинската струка, во градежната струка и во текстилната струка. И годинава имаме шест профили кои што се понудени, од кои што има и два тригодишни. Едниот е во сообраќајната струка за управување со тешки машини и едниот е во градежната струка, армирач тесар. И тие што веќе ги имаме четирите постоечки паралелки. Значи, ова и нека биде апел до завршните основци, бидејќи и поголеми стипендии може да се добиваат и може директно веќе по завршувањето на училиштето да бидат вработени. Значи, да, цело време се тука, на работното место, запознаени се со работното место и како готов производ после завршувањето можат веднаш да стапат на работа во фирмите во кои што имаат учено и завршувано со практичната настава. Зошто средно стручно образование, ако ве прашам? Затоа што иднината е во средно стручно образование, добиваат знаење, добиваат можности, добиваат квалификации, кои што може да ги реализираат своите идеи и своята креативност преку тоа стручно образование.